Не може без поддршка, би кажал, или не е возможно да се, доколку сме фокусирани на некаков раст, некаква мисија и на некакви цели, а при тоа дома имаме проблем, не можеме да се фокусираме на целите, како што можеме да се фокусираме кога имаме поддршка Така е. од дома. И од аспект на фамилија, и од аспект на родители, и од аспект на сопруга, и од аспект на, се губи многу приватно време, меѓутоа се надевам дека тоа некогаш ќе, и веќе јас сум задоволен и сум среќен со се што постигнуваме, така што би кажал дека без поддршката не може да се издржи и поддршката е клучна во процесот. Така што, да. Колку е важно да е взаемна, ако примаш поддршка да мора, не може, да даваш. Не може да биде еднострано ништо, а и да биде ќе трае само одреден период. Нема волку долго да трае. Така. Супер е ова за крај, имаше многу добра поента, еден друг наш гостин тука пеше, вика, ако дома не ми е добро, нигде не ми е добро. Апсолутно. И некако тоа баш убаво го објаснува важноста на домот во растот личен и Апсолутно. на бизнисот. Така што Сам ние можеме многу да постигнеме и кога сме сами. И Точно. периодот помеѓу 20-та и 30-та година, во принцип, тие што го користат за сопствен раст и развој, многу добиваат во подоцнежните години, затоа што ја имаат можноста да се го имаат тоа што другите го немаат, а тоа е време. И може да вложат многу повеќе време на почетокот на својата кариера, за да успеат да дојдат до одредено ниво кое што е потребно понатаму.